Се работи на канализацијата во Бојмискиот реон. Тоа се населените места Брајковци, Балинци, Мрвинци. Заврши првата фаза, во многу брз период треба да започне втората фаза. Се бориме да обезбедиме финансиски средства без да го оптеретиме нашиот буџет преку апликации на некои повици, инаку сѐ е спремно веднаш да се започне со втора фаза. Работиме на техничка документација за обезбедување на канализации и водовод во населеното место Калково, тоа е населено место помеѓу Јосифово и Пирава. Работиме на техничката документација во населеното место Грчиште, кое што, ете, не само граѓаните, туку и јас имам впечаток дека е целосно одсечено и маргинализирано од општина Валандово, буквално оставено да се распаѓа и иселува, и затоа мораме таму да овозможиме подобри услови. Многу брзо очекувам, пак ќе кажам, не сакам да шпекулирам, да почнеме со изведбени работи канализациони и во населеното место Раброво, кое што малтене е приградска населба до Валандово. И потоа на крај ќе ни останат, гледате колку многу проблеми имаме, и канализационите и водоводните проблеми во населените места со турско население во овој регион, тоа е реон кај што се селата Башибоз, Чалакли, Дедели, Собри.